во моето детство. Песнички си певме, со камче и яже игравме, се смевме. Мижи баба си игравме, а некои плочка и джамия секако. Нема край ни точка. Јас догледа баба ми, кре прозорец седи, се загледа далечина и почна да реди. Денешното дете со мобилен в рака, компјутер пред себе и уште што да посака. Со помош најдобија. Traditional pie. This is a mixture of vegetables and meat called kurutara. I'm sure you've already heard of детство. Песнички си певме, со камче и яже игравме, се смевме. Мижи баба си игравме, а некои плочка и джамија секако. Нема край ни точка. Јас догледа баба ми, кре прозорец.